26-годишник од Тетово бил повреден со нож од страна на 24-годишник од Глоѓи. Физичката пресметка се случила вчера, десетина минути пред 18 часот, на терасата од ресторанот Калабрија, што се наоѓа покрај патот Тетово-Јажинце во селото Пршовце, информираат од СВР Тетово. Откако меѓу двајцата започнала расправија, 24-годишникот извадил нож и на тетовецот му нанел една убодна рана во градниот кош и три убодни рани во грбот. Пресметката ја забележал сопственикот на објектот, кој успеал да го спречи напаѓачот. Тој го фрлил ножот и избегал, додека повредениот веднаш бил префрлен во Тетовската клиничка болница, каде по укажаната помош е задржан и според проценките на лекарите се наоѓа вон животна опасност. При увидот на самото место биле пронајдени нож и траги од крв што биле подигнати за вештачење, а нешто подоцна бил пронајден и приведен и 24-годишникот од Глоѓи. Тој бил задржан во полициската станица во Тетово. Во текот на денов треба да биде изведен пред судија во претходна постапка, изјави портпаролот на СВР Тетово Маријан Јосифовски.